Ово е земља где сунце вјечно сја. Тој е твоја, али моја домовина. 28 септември е денот кога Бошњаците во 1993 година го враќаат повторно своето национално име Бошњак, кое што било укинато и забрането од 1906 година. Со тоа, овој ден претставува Меѓународен ден на Бошњаците, а за нашата заедница во Република Северна Македонија претставува празник. Бошњаците во нашата земја се застапени во сите органи на власта, гордо претставувајќи го својот народ и залагајќи се Македонија да го дише тој граѓански концепт. Иако по бројка сме помалку бројна заедница, сепак чврсто веруваме дека со сите останати граѓани ќе се избориме за едно општество за сите. Бошњаците се спомнуваат на овие простори од 15 век по турбето на босанската принцеза Емина, која се наоѓа во Скопје. Интензивни миграциски бранови се случуваат по Берлинскиот конгрес 1878 година од Босна и Херцеговина, но и во 50-тите, 60-тите и 70-тите години од 20 век од областа Санџак од Србија и Црна Гора, но се населуваат и бошњаци од Босна и Херцеговина. Бошњаците живеат низ целата територија на нашата земја, меѓутоа најбројни сме во Скопскиот регион, Централна Македонија и Пелагонискиот регион. Бошњаците во нашата земја го говорат босанскиот јазик и ја негуваат својата уникатна култура и традиција. Кон крајот на 2017 година, бошњачката заедница доби решение за настава на босански јазик во основното образование. Со Босна и Херцеговина потпишавме договор со кој студентите ќе ги имаат истите услови како и државјаните на Босна. Се градат нови училишта и патишта со цел на местата каде што живее бошњачката заедница, со цел да им се олесни пристапот до основните права.